Добро вечер. 20 часот, втор дневник на О2 телевизија. Граѓаните се подготвуваат за бадника, дечињата за Коледа. Охридјани ја поздравуваат идејата за поставувањето на Божична пештера на градскиот плоштад. Аптеките кои што според Фондот за здравствено осигурување имаат определени дежурства, истите во целост ги исполнуваат. Премиерот Никола Груевски ги повика и професорите и студентите за предлог измените во Законот за високо образование да дебатираат во собранието. Гледајте не, започнуваме по најавите. Цените на пазарот реални и достапни за граѓаните. Почнаа подготовките за големите христијански празници Бадник и Божик. Дежурните аптеки во целост го почитуваат договорот со Фондот за дежурство. Скандалозно. Британски невролог-педијатар фатен на дело како конзумира наркотици. Утре е Бадника, во среда Божик. Подготовки на граѓаните за одбележување на христијанскиот празник Бадник. Се купуваат производи за подготовка на посна трпеза, како и за пречекот на коледарите. Цените велат се исти или минимално покачени, но реални. Препон со луѓе. Во пресрет на христијанските празници Бадник и Божик, граѓаните се подготвуваат. Велат цените на производите се исти или со минимални покачувања, но се реални и можат да си дозволат да си купат се тоа што им е потребно. Исти малку, динар два, тоа не е. Иначе добри, секој ден. Исти се. Исто се цените, што? Како ќе купиш исто се? Не, реални се цените од... кога знам јас од пазар. Се купуваат производи за подготовка на бадниковата трпеза, како и за утрешниот пречек на коледарите. Традиционално бадниковата трпеза е посна, па ги запрашавме граѓаните што подготвуваат, но и со што ги пречекуваат коледарите. А за бадник традиционално, како што и секоја година посно, па Боже здравје за Божик, мрсното си одите. За коледарите костените претежно, бомбони посни, ево мандарини, јаболка, наше производство, што си имаме све. Ба, посно се знае. Гравче се знае, зелник со зеле се знае, што тиква. А за коледарите од се по нешто. Само посно, само посно. За коледарите исто посни работи. Све од сарма, посно, комади, лепче. За коледарите се знае, паричка е, болчиња, костенчиња. Полните кесиња на граѓаните говорат дека колку и да е намалена куповната моќ, сепак овие два големи христијански празници достојно треба да се дочекаат. За бадник целото семејство се собира на маса, а пред вечерата се крши погача. Оној што ќе ја добие паричката ќе има успех, среќа и берикет во текот на целата година. Во пресред на големиот христијански празник Божик, дополнет амбиент во Охрид. Охридјани ја поздравуваат идејата за поставувањето на Божичната пештера, символот на Христовото раѓање. Граѓаните задоволни што некој се сетил символот на христијанството да го постават на градскиот плоштад. Дополнет божитниот амбиент како што му наликува на Охрид или како што го нарекуваат Ерусалимот на Балканот. Се чини како новогодишната елка полека да го губи својот сјај, а пештерата да привлекува се поголемо внимание. За прв пат годинава на плоштадот во Охрид поставена е божитнијата пештера, символ на Христовото раѓање. Привлекува големо внимание кај граѓаните и кај туристите, со што дава посебен белек на празникот. Инаку местото на самото раѓање на Исус Христос е во Карпата, до која се доаѓа по подземни кружни скали. Ова место денес е означено со сребрена звезда со 14 краци. Тие ги представуваат 14 родови од Аврам до Давид, 14 родови од Давид до Вавилонското царство и 14 родови од Вавилонското преселување до Исуса Христа. Близу до сребрената звезда се камените јасли во кои Марија го оставила Исус откако го повила. Охриѓани во одушевени од пештирата на Исусовото раѓање на плоштадот. Што знам за нас, како православни, би требало да е добро, иако мислим дека е ново, сепак не е ова ново и не требаше да биде ново, ова требаше да се случи многу пора. Па прекрасно нешто, јас сум од Скопје иначе, за празници весне тука во Охрид, нешто преуво.
Осекоја на новина што се поведува за Охрид е интересно и за граѓаните, и за гостите. Во скоп на ова празников што го очекуваме, мислам дека е добра работа и треба се позајте. Прекрасната пештера е подарок од Бигорскиот манастир, а ја направиле вредните раце на сестрите во Рајчица. Калугерките од манастирот изработиле 300 божигни пештери за повеќе храмови во државава. Покрај поставината на плоштадот, вакви дела ќе има и во храмовите низ Охрид. Кога се палат традиционалните коледарски обнови? Вечер спроти Бадник или за Василица, Стара Нова година? Народот во Македонија поделен по ова прашање, како и по прашањето кога се крши лепчето со паричка. Според Македонската православна црква, обичајот на Бадниковото гранче е препознатлив обичај на Србите и на Српската православна црква. Овој обичај е насилно воведен во нашите цркви. Православните христијани вечерва во делови од државата ќе ги запалат коледарските огнови. Со овој обичај во предвечерието на Бадник започнува славењето на еден од најголемите христијански празници, раѓањето на Исус Христос или Божик. Луѓето често се прашуваат кој е вистинскиот обичај, палење на коледарскиот оган и кршење лепче со паричка за Бадник, или вртење печиво со паричка и палење на оган за Василица. Обичајот на Бадниковото гранче е препознатлив обичај на Србите и на Српската православна црква, и на нито една друга православна црква и народ. Овој обичај е насилно воведен во нашите цркви. Бадниковите огнови се во потполна несогласно со црковното предание. Палењето оган, печењето колбаси и пиењето ракија се во апсолутна спротивно со Божикниот пост, велат од Македонската православна црква. Од Македонската православна црква уште додаваат дека ставањето на паричка во левот или питата за Бадник е исто така српски црковен обичај. Македонски црковен обичај паричката да се става во левот или во питата или во колачот на 14. јануари, денот на Свети Васили Велики, попознат во народот уште како Василица или како Стара Нова година. За тоа зошто токму на овој ден се става паричка во лепче, е наведено во житието на Свети Васили Велики, кое може да се најде на македонски во православниот календар на интернет страницата на Македонската православна црква. Скандал во здравството во Велика Британија. Откриено е дека еден од најдобрите невролози педијатри конзумирал наркотици пред да замине на дежурство во болниците во кои што работел. Предизборен гаф на Дејвид Камерон. Да останеме на патот кон посилна економија. Тоа е плакатот кој што го прикажува патот по кој што британците би требало да ги одведе во подобра иднина. Проблемот е во тоа што патот е германски. Велика Британија се соочува со скандал во здравството, бидејќи откриено дека еден од најдобрите невролози педијатри, Колин Фери, 51, употребувал наркотици, пред да замине на дежурства во болниците во кои работел. На интернет се појави видеозапис на кој се гледа како овој лекар бара шприц за мерење на јак седатив, познат како дрога за силување и ГХБ, а дека потоа употребува кокаин. Видеозаписот кој се појави го направил еден негов пријател со кого заедно конзумирале наркотици. Неговиот пријател изјавил дека Колин Фери му кажувал дека работи како лекар во болница во Лиц, но никогаш детално не расправал за својата работа. Неодамна дознав дека работи со деца кои имаат големи оштетувања на мозок. Бев потполно шокиран и морав да откријам што прави во слободното време, вели пријателот на Фери за британските медиуми. По обелоденување на доказите дека Фери е зависник од наркотици, болницата веднаш го суспендирала. Предизборен гаф на Дејвид Камерон. Британскиот конзервативен премиер Камерон, кој се надева на реизбор, се обиде да привлече гласачи со преизборниот плакат кој го прикажува патот, кој британците би требало да ги одведе во подобра иднина. Идејата е убава, но проблемот е во тоа што патот е германски, пишуваат британски и германски медиуми. Од весникот Ди Велт додава дека на плакатот ставиле фотографија од околината на Вајмар, која во 2008 година ја сликал германскиот фотограф Александар Бурзик. Од Индепендент прашуваат зарем германски пат треба да го прикажува британскиот пат кон посилна економија. Тоа е британска слика и британски пат, тврди министерот за финансии Джордж Осборн. Германскиот фотограф сепак го тврди спротивното.
Премиерот Никола Груевски се појави пред хотелот Александар Палас во моментот кога професори од професорскиот пленум дава изјави зошто не се согласуваат со предлог измените во Законот за високо образование. Премиерот ги повика и професорскиот и студентскиот пленум да земат учество во дебатата која што се пресели во собранието на иницијатива на премиерот. Иако бараа дебата, на неа не присуствуваа представници на студентскиот и професорскиот пленум. Дебатата за предлог измените во Законот за високо образование од хотелот Александар Палас се префрли во собранието, откако премиерот Никола Груевски за време на пресконференцијата на професорскиот пленум ги покани да земат учество на дебатата. Професорки, ајде поведете на дебатата. Благодариме премиере, меѓутоа очекувавме порано да се не поканите да ама е тука, ако се за суштинска дебата, ние сме подготвени. А сега го кажам тоа, ние сметаме дека хотелите се за туризам, а не за парламентаризам. Можете ли апел да направите до собранието, ние сме спремни да влеземе, да разговараме, значи суштински, и не сме против вас, ние сме против нашите колеги, немојте да ние делите академската заповедца. Може да кажа? Секако. Значи вак, ова е нешто каде што и вашите колеги, декани, ректори, професори, најчесто одржува се, така сме да биде на неутрален терен, да не речете во влада или во собрани и така натаму, затоа го обрахнува. И видо, ако сакате, може ми каде сакате? Сакате во собрани? На дебатата беа разменети мислења и ставови за унапредување на реформите во високо образование. Иако бараа дебата, на неа не присуствуваа представници на студентскиот и професорскиот пленум. Премиерот Никола Груевски во своето обраќање на дебатата рече дека Македонија мора својата нина да ја гради врз база на знаењето. Имаме системски проблеми со квалитетот на знаењето во образованието. Не сакам дипломите да станат предмет на цена. Ние немаме избор. Немаме природни ресурси како нафта и газ. Образованието мора да биде наш најсилен ресурс. Јас не мислам дека нашите професори се неспособни. Свесно влеговме во ова за доброто на сите. На краток рок ќе се наруши комодитетот на многу луѓе, но на долг рок ќе даде резултати, рече Груевски. Премиерот посочи дека дел од предлозите се навистина во функција на унапредување на реформите и ќе бидат разгледани подетално. Освен Груевски на дебатата присуствуваа министрите Абдула Кими Адеми, Никола Поповски, Никола Тодоров и заменик министерот Спиро Ристовски. Присутни беа и ректорите на Скопскиот универзитет Кирил и Методи, потоа на Штипскиот, Битолскиот универзитетот за туризам, Европскиот универзитет, Штуловиот, Тетовскиот универзитет. Секој треба да добие шанса да се запише на факултет. Нашата филозофија е секој да добие шанса и затоа високото образование го направивме достапно за сите. Подоцнежниот филтер ќе определи дали тој е добар студент. Тоа зависи од него, дали тој ќе напредува и ќе учи или нема да напредува, рече Груевски. Од професорскиот пленум порачаа дека ќе го повикаат ректорот да стави вето на законот, а доколку тоа не се случи, ќе излезат повторно на протести. Аптеките кои што според Фондот за здравствено осигурување имаат определени дежурства, истите во целост ги исполнуваат. Оно што доведува до недоразбирање и граѓаните мислат дека аптеката е затворена е фактот што дежурните аптеки ја заклучуваат влезната врата поради безбедносни причини, но работат преку шалтерот каде ги обслужуваат пациентите. Дежурните аптеки своето дежурство го исполнуваат во целост. По поплака на анонимен граѓанин дека аптеката која синоќа според списокот била дежурна е затворена, одва телевизија ја контактираше аптеката Галиум Фарм. Оттаму тврда дека станува збор за недоразбирање. Аптеката си го почитува договорот со фондот и работи, но влезната врата е заклучена. Влезната врата се затвара заради наша безбедност на вработените и сите пациенти ги патуваме со означено со стрелка према шалтер, кошо секоја аптека, како и нашата го има тој шалтер. Заради безбедносни причини воведено е шалтерско работење. Имаме истакнато знаци каде да се упатат пациентите со стрелки точно до шалтерот, каде имат звонче на кој треба да ни звонат пошто ги обслужуваме нашите пациенти. Вели Марија Арнаудова, дипломиран фармацевт, вработена во аптеката Галиум Фарм. Исто така, значи на влезната врата и на шалтерот имаме истакната листа која што фондот ни ја дава, ни објавува на први, истакната е таа листа и секој пациент може да се види која аптека, кога е дежурна.
О2 телевизија телефонски контактираше и неколку други аптеки, кои едногласно кажаа дека за време на дежурствата ја заклучуваат влезната врата поради безбедносни причини, но имаат надворешен шалтер од каде ги обслужуваат пациентите. Рецептите за време на дежурствата покриени се од фондот само ако се од дежурната служба. Ако станува збор за розева рецепта препишана од детското одделение и извештај, смее да се издаде лекот, но истиот не е покриен од фондот, велат од аптеките. Слаба заинтересираност за бесплатен одмор на децата од социјално ранливите категории во Охрид. Оваа година само 6 дечиња кои што ги исполнуваат условите поднеле барање за користење на оваа услуга. Вкупно 1000 дечиња од социјално загрозените семејства од цела Македонија ќе бидат пратени на бесплатно зимување оваа година. Проектот за користење услуга за бесплатен одмор и рекреација на деца од семејства во социјален ризик и корисници на посебени детски додаток на Министерството за труд и социјална политика и оваа година продолжува. 1000 дечиња од социјално загрозените семејства ќе имаат прилика да одат на бесплатно зимување овој месец. Во Охрид и покрај слабиот одзив, сепак интересот за бесплатно зимување е поголем од оној за бесплатно летување, истакнува директорот на Центарот за социјални грижи Екрем Калјоши. И во моментот во нашиот центар се пријавени само 6 деца кои што сакаат да бидат дел од оваа програма. Ние постојано патувавме на овој апели и ги контактиравме лично родителите, односно нашите корисници по прават од системот за социјална заштита, меѓутоа за жал само 6 души се пријавија. Согласно програмата, право на бесплатен одмор за време на зимскиот распуст за 2015 година имаат децата од семејствата во социјален ризик, корисници на социјална парична помош, постојана парична помош, детски додаток или посебен додаток и деца без родители и родителска грижа, кои се родени во периодот од 2000 година до 2004 година или деца кои се редовни ученици од 5 до 8 одделение во учебната 2014-2015 година. Очекуваме, значи, овие денови да се реализира активноста, односно децата да бидат однесени во детското одморалиште во Битола и во две фази да бидат изведена таа активност. Значи, проектот предвидува 6-дневно зимување со храна, испиење таму и нормално се организира живот за учениците. Од центарот додаваат дека во споредба со минатата година заинтересираноста приближно е иста. Очекуваме дека доколку потрае оваа акција и наредните години и со наши поголеми напори, а и повеќе разбирање од страна на родителите дека повеќе деца ќе се вклучат во програмата, додава Калјоши. Авионот од компанијата Air Asia, кој падна пред 9 дена на патувањето од Сурабија во Сингапур, немал дозвола од Министерството за транспорт на Индонезија да лета за време на кобниот ден, се вели во соопштението на Министерството. По катастрофата, Министерството за транспорт на Индонезија ја одзеде лиценцата на авиокомпанијата Air Asia. Таа имала право да лета по маршрутата Сурабаја-Сингапур само 4 дена во неделата, понеделник, вторник, четврток и сабота. Во исто време, во текот на последните 3 месеци, компанијата тотално ја прекршила наредбата и вршела летови и во останатите денови, вклучувајќи и во неделата кога всушност се случи несреќата. Предходно, индонезискиот министер за транспорт Игнасиус Джонан ги обвини пилотот на авионот дека не ги видел информациите за временските услови пред летот. Индонезиските пилоти пак тврдат дека обвинувањата на министерот се неосновани. Во отворено писмо до медиумите, пилотите наведоа дека министерот измислува и дека брифингот на пилотите за временските прилики не се дел од задолжителната процедура за пилоти. Инако, од несреќата досега вкупно се пронајдени телата на 34 лица. Авионот се урна на 28 декември, а во него имаше 162 лица. Досега беа пронајдени 5 парчиња од авионот. Се уште се трага по црните кутии кои треба да ја обелоденат вистината за несреќата. Засега како причина се наведува лошото време и мразот на таложен на моторите поради студот.
Вчера вечер во основното училиште Светина Мохридски во Пештани го прослави својот патронен празник. На свеченоста во холот на училиштето беше осветена фреска со ликот на светецот. Патронот на основното училиште во чиито состав работа три подрачни училишта се држува традиционално секоја година на 4 јануари. Основното училиште Свети Наум Охридски од Пештани вчера вечер го прослави својот патронен празник. Ден спроти големиот верски празник на светиот просветител, учител и патрон. Основното училиште одржа свечена прослава каде воено беше осветена и фреска во холот на училиштето со ликот на светецот. Фреската е дело на уметникот Александар Патчев, истакна професор Илија Стојановски, директор на основното училиште. Секоја година, традиционално, на 4 јануари, го прославуваме нашиот патрон, нашиот учител, нашиот просветител и горди сме што го носиме неговото име. Навистина, задоволен сум и од големото присуство на родителите, представници од локалната самоуправа, директорите на основните и средните училишта, ја проследија програмата и сето тоа ја збогати нашата, како да кажам, прослава, веселба. На уметникот Патчев свечено му беше предадена благодарница, како знак на севкупниот несебичен ангажман и неговата посветеност за изработка на оваа фреска со ликот на Свети Наум Охридски од страна на директорот Стојановски. На свеченоста учествуваа учениците организирани од страна на нивните наставници, а беа доделени и награди за објавените конкурси. Горди сме на се она што го припремивме и го презентиравме. Организиравме надпревари во фудбал, ликовни конкурси, конкурси за литература, доделивме награди, а учениците се многу задоволни и така го проследивме нашиот патронен празник, додава Стојановски. Во составот на основното училиште Свети Наум Охридски Пештани работат три подрачни училишта во село Коинско, село Елшани и село Трпејца, а се наоѓа на југоисточната страна на Охридското езеро, оддалечено 12 километри од Охрид. Колку е безбедно да се движите покрај зградите во услови кога снегот се топи, а дува силен ветар? Камерата на Одва телевизија денеска забележа случаен минувач кој за малку ќе настрадаше од одронот снег кој падна од покривот на зграда. Ни крив, ни должен че погани човек овде моментално. Јас што тако поминав, ме окризна само ова што е снегот од озгора. Мислев некој ко грузвама, не е тоа, беше вие гледавте тука. Тоа е, не е сигурно, мислам, не е расчистен снегот. Ова, да се пазиш, ево, жената ќе падни, например. Нема, не, али Господ е тука, па он ќе ни помогне да се исчисти снегот. Синоќа се одиграа нови 6 надпревари од НБА лигата. Лос Анџелес Лейкерс стигна до победа во драматична завршница, додека Мајами конечно победи по серијата порази, а Кливленд беше декласиран на домашен терен. За деталите од НБА надпреварите после црната вест од спортот во светов, имено 21-годишниот фудбалер на рускиот Анжи Гасан Могамедов брутално е убиен пред својот дом. Убиците го пресретнале пред неговиот дом и со рафал од автоматски пушки го усмртиле младиот фудбалер. Мотивот за нападот се уште не е познат, а полицијата се уште нема осумничени. Лос Анџелес Лейкерс драматично стигнаа до победата, а Коби Брајант беше човекот од одлука на овој меч. Тој со кошот кој го постигна на 12,4 секунди пред крајот на надпреварот, успа да им донесе победа на својот тим пред домашната публика во Стейплс Центарот. Лейкерси по одиграните две четвртини заостануваа со 13 поени, но со пожртвувана игра стигнаа до пресвртна надпреварот. Коби во последните 2 минути и 32 секунди постигна 9 поени, со што покажа дека и на своите 36 години се уште има лидерски квалитети. Коби мечот го заврши со 20 постигнати поени и 6 асистенци. Најдобар стрелец кај Лейкерси беше Ник Јанг со 22 постигнати поени. Во тимот на Индиана сите 5 играчи од стартната петорка постигнаа двоцифрен број поени, но и тоа на крај се покажа како недоволно. Надпреварот заврши со резултат од 88-87 во корист на домакините. Мајами конечно победија после 4-те порази во серија. Жешките влегоат сврство во надпреварот и постигнаа 30 поени во првата четвртина, а примија само 21.
Бруклин, по изедначената втора четвртина, каде одигра 19-19, полека почнаа да го намалуваат водството, но на крајот Мајами успеа да ја задржат предноста и да осигурат победата пред својата публика. Кај Мајами, Крис Бош и Двен Вейт одиграа одлична партија, постигнувајќи 26 поени и 5 скока, односно 25 поени, 6 скока и 7 асистенции. Во тимот на Бруклин најпрецизен беше Џо Џонсон со 19 поени, а мечот заврши со резултат од 88-84. По отсутството на Леброн Джеймс, Кевин Лав ја превзеде одговорноста како лидер на тимот и постигна 30 поени и 10 скока за 32-минутната игра. Но сепак, Кливленд убедливо загубија на овој надпревар. Кайри Ирвин го заврши мечот по 25 минути поминати на паркетот поради болки во долниот дел на грбот, при тоа постигнувајќи само 6 поени. Далас знаеа што сакаа во овој дуел и одиграа одличен тимски надпревар. Монта Елис беше лидерот со 20 постигнати поени и 2 асистенци, додека Дирк Новицки постигна 15 поени. Тайсон Чендлер и Чендлер Персон имаа идентичен скор, постигнувајќи по 14 поени, а Рашон Рондо го заврши мечот со 4 поени, 4 скока и 8 асистенци. Надпреварот заврши со резултат од 90-109. На останатите надпревари, Детроит запиша убедлива победа над Кралевите од Сакраменто со 114-95, исто како и Феникс над Торонто надпревар, кој заврши со резултат од 125-109, а Милвоки го совлада Нью Йорк на гостински терен со 82-95. Нью Йорк годинава имаат лош резултат од само 5 победи и 31 пораз во досегашниот тек од надпреварите. Во дневников минути за временската прогноза. Евеа прогнозата на метеоролозите. Почитувани, на телевизија О2 гледавте Дневник 2. Ве подсетуваме дека флеш вестите се во 23 часот. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија О2.